Почитувани пријатели, заедно сме во ново издание на Печат. Овој пат по возрастните охриѓани ќе ги подсетиме на животот во некогашната мала кршџамија, а по младите ќе можат да научат повеќе за соживотот и заедништвото на жителите од оваа населба. Ќе дознаете од каде почнувала, кои биле познатите фамилии, како децата некогаш во ова мало играле, се забавувале, ги поминувале своите детски години. Повеќе ќе дознаете за занаечиите, за духот на времето кое што одмина, но има надеж за новите генерации да продолжат да го градат и понатака со животот на нивните дедовци и татковци. Ве поканувам да останете во уште едно издание на Печат, посветено на малата кршџамија, која што има уникатно и необично име. Охридската мала кршџамија има необично и единствено име. На местото каде што се сечат улиците 7 ноември и Марко Несторовски во Охрид постои џамија, која меѓу охриѓани е позната како кршџамија. Називот кршџамија се употребува за верскиот објект, но и за овој дел од градот. Името се одомачинило меѓу луѓето, меѓутоа малкумина знаат од каде потекнува. Пишани документи за потеклото на името нема. Се знае само дека џамијата Хаџи Дургут е градена во 15-тиот век. За кршџамија кај охриѓани од православна и муслиманска вероисповед постојат две легенди. Според легендата, која што се пренесува меѓу македонското христијанско население, се претпоставува дека на ова место постојала црква Света Недела. Со доаѓањето на османлиите, на нејзино место била подигната џамијата, што сега е позната како кршџамија. Кога Хаџи Тургут почнал да ја гради џамијата, се одвивало според планот. Проблем настанал кога почнало да се гради минарето. Тоа од необјасневи причини почнало да се урива. Минарето паѓало неколку пати, додека некој не предложил на врвот од џамијата да се врати христијанскиот крст. Градителите тоа го направиле, го ставиле крстот на минарето, а тоа повеќе не се рушело, вели легендата што живее меѓу православните охриѓани. Во преданието пак што кружи кај населението од муслиманска вероисповед се раскажува за друга легенда. Во последната деценија од 19-тиот век, токму кај Хаџи Дургут џамијата имало турска свадба. Развеселен, турски ага посегнал по кубурата и пукал. Испуканото зрно ја погодило од звездата на врвот од минарето. Од истрелот, звездата не била од корната, туку само еден нејзин дел што личел на крст. Според ова обележје, муслиманите веруваат дека настанело името кршџамија. Така се раскажува во преданијата. Луѓето кои потекнуваат од кршџамија се горди на својата мала. Охриѓаните Љупчо Паунковски, Мусафа Иса и Нико Спасевски потекнуваат од оваа мала. Паунковски раскажува за границите во кои се протега населбата. Кршџамија почнува од чинарот по стариот пат за Битола на денешната улица 7 ноември се до фабриката Братство. Еден крак продолжува кон улицата Марко Несторовски до џамијата, дел зафаќа од Буклисокак до Завиокот, како и половина од улицата Бекир Али Риза до пресекот со Сурѓу. Во оваа мала староседелци биле турските семејства. Имало и македонци, но во помал број. По масовно доселување на христијанското население имало од Охридско, но и од Струшка Малесија, раскажува Љупчо Паунковски, кој потекнува од Држаново. Гледано наназад, негде околу 100 години после Илинденското востание, ова мала, претежно 90 и појќе посто,
значи беа турци, значи од турска националност, а македонски фамилии имаше многу малце што можат да се избројат и на прсти. Негдека после Првата светска војна, после распаѓањето на Турската империја, значи почнува иселувањето на турците. Прво во почетокот индивидуално, по некоја фамилија си заминуваат во својата матична земја Турција, а после тоа негде како што одат годините, натака негде 50-тите години, па натака почнува помасовно иселување. Сега, при иселувањето, значи, тие ги продаваат куќите, на нивно место доаѓаат наши македонци, поточно од Дебрца и Малесија. Значи, овде само би набројал неколку села, од Арбиново, од Сливово, ги имаме од Лесковец најногу, и од Куратица, и од другиве. Меѓутоа, во почетокот најбројни биле жителите кои доаѓале тука од Струшка Малесија. Значи, повраќањето од Америка после Првата светска војна, нашата фамилија дојде на 1919 година. Пред неа е населена фамилијата Тасевски, сите знаеме Славе Фурнаджијата што беше, тие се на 12 година, а после тоа 20-тите години веќе се населуваат и други фамилии кои потекнуваат од Малесија. Жителите на оваа мала со посебна гордост напоменуваат со животот и заедничката дружба меѓу турците, македонците, власите, египците. Ова улица, животот ни течеше многу добро, соживот имавме од оваа страна Илија Пранговски, доктор што почина овде, од ова куќа е од Војечето, од Ничета. Значи, немавме некоја разлика дали јас сум турчин или тој е македонец, воопшто. Тие имат јадено кај мене дома, јас имам јадено кај мене, Великден, Бајрам, све заедничко го прославувавме, а детството, најдобро детство, поминавме овде, баш овде. На времето пред да се отвори во школа, беше дрвара. Дрва се продаваше и така натака. Најважно беше со ова улица, со младите, наша генерација и пред нас, наша генерација и по нас, наша генерација, содадовме едно
хармоничен живот, што се викате добар живот со населението. Сите овде кои жители, ние кои што беме помлади и така, со понос се кажуваме дека сме од Крџамија. Зошто? Бидејќи стварно беше носеча во градот. Да почнеме од спортот. Како Војче Спасевски, други што беа легенди, сите потекнуваат од овдека, од ова мала. Инаку ова мала улица имате и носи многу убави имена. Првото име беше улица Краља Петра, второто име беше Солунска, па после сега се вика 7 ноември. А слободно можеше се викат Мала Малесија, да се вика, бидејќи овдека се сите жители, повеќето од Малесија дојдени. Нико Спасевски го зборува турскиот јазик добро како и својот мајчин македонски јазик. За своите другари од детството раскажува една незаборавна анегдота. Во лето, до касно во ноќта, овдека игравме и така натака. Едношка се забавивме многу. Покасно се враќаме дома, враќајќи се дома, татко ми не пречека заедно со братот Војче и вика: кај што бевте до сега и пак дојдите таму. И не избрка на некој начин така детски мислам. И каде додиме, одидоме кај од таа куќа живееше тој Адил, го разбудивме, викаме вака и вака, не избрка татко ми што правиме. А одма до некој пожарната тука, каде нема проблем, готово зеде едно кебе, во пожарната таму во едно старо возило, тука се. И јас сум заспал, дека не знам ништо. Дома мајка ми вика на татко ми, кај се децава ги немат. Тој не им кажува ништо. После им кажува дека ги вратив назад. Потоа, значи родителите, одет ке сите роднини наши, не може да не најдет. Значи колку е ова јако. Најмалку им текнало дека може одиме ке Адил. Значи тоа е најдобриот другар, испан дека бил од турска националност. Во Крџамија се наоѓале и многу важни објекти. Паунковски ги набројува пожарната станица, полицијата, куќата на педијатарот Елена Каваева, поштата. Сега кај што се наоѓа место во деснава страна кај мене, куќата на Митревци, сега Старчинар, се наоѓаше поштата. Многу мина од постарите ја памтат, некои од помладите не. Малце погоро, десната страна, се наоѓаше куќата на Каваева, Елена Каваева, познат педијатар, детски, каде што сите како деца тука, кога бевме мали, не носеја, и за која има доволно пишано и Владо Жура. Малце погоре од куќата на Каваева беше веќе позариштето и се пред сегашна дистрибуција имаше еден голем бункер, се сеќавам како дете, а тука до неја се наоѓа и нашата куќа која изградил мојот дедо во 1930 година и која после ослободувањето, негде после 40 и некоја година, се наоѓаше полицијата, негдека до 60-та година, после 60-та година ние вратена нас. Пожарната таа наследство е од двајца браќа кои се по потекло од Присовјани, едниот се викаше Јон, другиот Коста, кои заминале на печалба во Австрија, во Клагенфурт, а сега семејствата кои тука живеат, Битраковци и Димитровци, се дојдени како домазети. На просторот каде што денеска се протега пешачката улица, од Чинарот до пресекот со булевар Туристичка, некогаш биле наредени голем број занаечиски дуќани, си приспомнува Паунковски. Тука во близина се наоѓал и градскиот пазар. Тука беа дуќаните, например, се сеќавам дека тука беше ковачницата на Дестан, беа варџиите тука, се наоѓа берберниците на Муса, на Партал, кој ден денес тука се, и на Упевче. Тука имаше самарџија,
Терзиите бе Ангеле, Ѓорги, Славијан и ево, например, можам да речем исто дека тука се наоѓаше и сладкарницата на Павле Печијаре, во која ние како деца бевме чести гости, каде што се правеа најубавите шекерпарина, саварини, тулумби и најубавата боза се пиеше. Во Кршџамија османица била прочуена по сучење на најсладка баклава, а Славе фурнаџијата по печењето на највкусен леб. Во оваа мала била и фурната на Мојсовци, каде што се печел лебот за војската. Работела и фурната на Мицко. Сите биле малесорци прочуени по пекарскиот занает, дури и во далечна Америка. На фурна се носеле да се печат сомуните леб, баклави, тави со јадења, јагниња, набројува и са. Славе Фурнаџија, значи, овде што живите овде, позаде овде, Славе Фурнаџија, значи, и еснав, и турски, и ѓупси, албански зборуваат тие. Значи, она време не може никој да го опише како сме поминати. Али време по време се. Ова што вике демократијата, убо е и не убо е. Мала живееле занаечи, земјоделци и гурбетчи. Убави куќи изградиле семејствата и на некогаш најбогатите охриѓани. Од турската националност тоа биле Каими Билал Тоска, Азми Беј, од македонците пак Шукановци и Спасевци. До нашата куќа, исто така од левата страна, е куќата исто така карактеристична, изградена во карактеристичен стил, е куќата на Шукановци. Тука би сакал само да спомнам дека нивниот стрико нејде околу 1920 година живееше во Чикаго и беше еден од побогатите луѓе, имаше банка со која располагаше со капитал нејде од 5 милиони долари. Дуко Спасевски, дедото мој, најбогат мислам бил во Македонија, не за Охрид. Значи, милиони долари има тој спечалено и потоа ги изгубил на некој начин во Америка, ако не си таму присутен, се губи тој негови компанија, она Бакинг Компани била негова. Сите кои доаѓале од овде, сите оделе, баш кај дедо ми, тука за почеток ги примал, работеле, понатака оделе по другите градови низ Америка. Некогаш децата од оваа мала го имали и најубавото градско собиралиште. На просторот каде што е изградено денес основното училиште Братство Единство, пулсирал детскиот живот исполнет со веселост, дружелјубивост и заедништво. Се одвивале многу културни настани, ама фудбалот имал врвно место. Ова беше ледина овдека, чаер ледина, не беше во школот. Ево се да го трниме школово. Дали има поголем плоштад во градов? Значи, огромен простор. Замисли како бил овде живот. Плоштадот, другиот плоштад кај и Старчинар, Кечинарот и третиот овде најголем, најатрактивен. Ви кажам за спортот, ви кажам нешто на првиот турнир кој беше направен во овој град од сите мали. Кршџамија, Кошишта, Влашка Мала, па еден најак студент беше најак тим во мал фудбал. Го организира тогашната Совка и легендите на Охрид фудбалски Кире Заров, Саричко, Димче Василевски беше судија и Трајче Кузмановски. Значи на тој турнир, кој што стварно фондот беше доста голем, првото место го освои баш токму Кршџамија. Мојот најдобар другар, ево интересно беше ова, доктор Ѓорој Василевски Мочко. Тој беше студент, јак студент во Белград и викат, ќе се вика Кршџамија, само така ќе играм за Кршџамија. Но на крајот тојде за студент да игра и во финалето ги победивме 8-3. Иначе тука морам да исполнам и
Мирослав Миле Спасевски, кој со 15 години беше најмлад на тој турнир, а Нико Спасевски беше прогласен за најдобар играч. Исто можам да спомнам тука и Ноне Серафимовски, кој постигна 31 гол. Един фудбал. Значи, најблизу беа овие двајцата браќа Ниче и Војо. После имавме други, што кои ќе играме, сварно, ќе се спотевме, ќе се удреме, ќе се, пример, паднал, не сопнал, не, имаше соживот. Немавме некој разделон, раздор меѓу надаречи. Зашо вака или пченер? Боже, значи, ова го памтам и јас на внуци им кажувам дека сме живееле со многу, имаше и од Влашка Мала што ни иде Влаци, да играме мала со мала. Имавме соживот. Животот во ова Мала беше доста развит културниот живот. Видо Евидичевски, познат поет и писател, кој потекло од ова Мала и на кој исто од Малесија, правеше разни скечови, кои беа посетени од луѓето, значи немаше, стварно преполни беа салата, баш позади ова беше таа сала. Сакам да ги видам јас. Училиште Братство единство или Кардешлик Бирлик се изградило во повоениот период на некогашните турски гробишта. Предходно децата од турска националност учеле во школа сместено во приватни простории, кое се викало Синан Челеби, се присетува Иса. Школото се отвори 52 година. Пошто јас имам учено во Марко Несторов до 4-то оделение, од 4-то оделение за 5-то сме дојдени овде ново. Значи, тоа беше за нас една сатисфакција, некоја... Немам да се издрам како да се издрам, тоа беше нешто големо за нас. Бидејќи на по лоши услови работевме ваму и учевме. 4 оделенија, беше по 50 души во едно оделение да учиш. Готово. Не идаше по недела ден да не скориват. Овде под господинот куќа на Карши, Джумкаровци веќе. Од таа куќа имаше две учителки. Учителки што не учеа вамо. Тие од кои влеговме вамо, тие се заменеа Турција, се иселија, зедеа Плаковци нивнова куќа. И така, значи, така течеше животот. Заеднички течеше животот. Нико и Иса денес со посебен пиетет се сеќаваат на своите учители. Ги набројуваат имињата на учителите: Ариф, Мерем Забзун, Зихан, Джумкар, Резан Баруджи, Реджеп Ибраим, Драган, Павел Мишев. Учителкине, Зишан, професорка ни беше по математика овдека, тоа е кај што се старата куќа, кај што ми Карче беа тие. Навака е оти Джумкаровци, стари седалци тие, две женски од таа фамилија, учителки ни беа вамо во Марко Несторов. Тие овде не се вратија, бидејќи се иселија после за Турција. Еден од добрите, например, Џабир, тој беше турчин, ама голем педагог беше. Голем педагог. Ги спомнам и Сардуш, кој беше и фудбалер и така. И друга, али тој ни остане најголем печаток, бидејќи тој со неговите ученици. Често тука доаѓаше, учевме дека стварно голем педагог, баш тој Џабир ми останал голема сеќавање.
А друга зборувавме и со повеќе од тие професорите, поготово тој Саро што спомнав. Беа прекрасни. И јас понатака станав учител, благодареки на ними некако. Девојче, девојче. Кршџамија била напредна интелектуална средина, каде што имало најмногу студенти. Девојче, девојче, ти тетовско јаболче, покажи танката снага, сакам да ја видам. Ова мала, можам да речем дека е студентска мала, бидејќи младите тука, баш позади нас тука се сиде тука Колемечето, Павко, ти Антолек, што беа познати фамилии. Овде познати фамилии доаѓаа и од Лазарополе. Васил Куновски, значи Јаче Куновски, тие се од Лазарополе. Васил Куновски стана на тоа време репрезентативец на Југославија во ракомет. Значи сите доаѓаа тука. Реков студентска мала, бидејќи знаеме Охридската гимназија била најака во Македонија. Сите кои доаѓале од таму завршувале во Скопје. Значи, родителите се трудеа на секој начин да му обезбедат средства на своите ученици за да децата да продолжат со школувањето. Нико и Иса се сеќаваат на безгрижните детски денови, кога со почит чекале оџата да им ја врати случајно заскитаната топка во дворот на џамијата. Кога тој исто оџа, како единствен заболекар, со клешти ги спасувал од забоболка. За детските игри поминати во долгите летни денови, кои ги минувале во Грашница, капејки се во езерските води. Забавата беше многу тие игри одека не се играат. Бинек, па со ашици и така натака беа игрите, инаку за плажа беше Грашница. Таму животот беше за капење, играње таму, скокање од трамболините, имаше соблекувални све таму, животот беше таму. И точно поративно се одеше на плажа сите и така се враќавме. Така гладни оди, гладни брати се. Тоа беше таму во градска плажа одењето. Немаше други забави. Немаше и фудбалот нормално тоа. Заеднички овде деца ќе се собереме. Градските плажи беа воска со кабини, со сите работи. Немавме пари да влеземе натре, за карта барат 20 денари, 10 денари, 5 денари. Нема пари од Телој, преку огради, ќе се влезе. Во минатото, жителите од Кршџамија, иако претежно се занимавале со земјоделие и занаечиство и живееле скромно, биле задоволни од животот. Бидејќи бевме сиромашна фамилија, работавме со кола. Носе дрва, цименто, даски, маски, али потекна време, секој време напред се усреќивавме. Значи, од убо, па убо дојде и на така. И тук така завршуваш животот. Добре, беше добро. Немам збор. Оле момче бре будало, убаво јабанџиче. Оле момче бре будало, убаво јабанџиче. Градина танка топола, зарем не си видел ти? Градина танка топола, зарем не си
Денес се помалку го има малскиот живот како некогаш. Малата кршџамија постојано го менува ликот. Се градат нови куќи и згради. Сепак она што и понатака живее е духодна со животот. Нашите деца, нечии внуци, ја продолжуваат традицијата на дружба без разлика на националната и верската припадност.